Треба да се делува со ладна глава и повеќе мудрост, наместо со емоции, за решавање на отворените прашања со Бугарија и крајната цел за влез на земјава во Европската Унија, смета министерот за надворешни работи Бујар Османи. На средбата предвадена во Софија, тричлената делегација од Министерството за надворешни работи заедно со Бугарската детално ги образложиле ставовите на двете страни за точките од пакетот политички прашања, информираше Османи на денешниот брифинг со новинарите. Македонија не одстапува од државните позиции и насоките од резолуцијата од собранието, уверува министерот. Отворањето на уставот и признавањето на бугарите како малцинство во Македонија. Османи не го смета за мешање во внатрешните работи на земјава, бидејќи според него е во склоп на нашата политика кон етничките заедници. За разлика од уредувањето во Бугарија која не признава малцинства, рече министерот, одговарајќи зошто од власта нема реакција за македонското малцинство во Бугарија. Османи се сретнали со председателот на бугарската партија во Македонија Петар Колев, кој побарал бугарската заедница да биде вклучена во уставот. Мислам дека не треба да не плаши барањето на било која етничка заедница да ги оствари своите права преку институциите во Скопје. Мене ми пречи кога представниците на бугарската заедница одат во Софија и се сретнуваат со нивните, со бугарските представници, затоа што Бугарија не е нивна држава. Нема никаков спор по однос на барањето на хрватите, нема никаков спор по однос на барање на црногорците, зошто би имало спор кон барањето на бугарите. На прашањето зошто МНР не реагира за емитувањето на бугарската национална телевизија, на историски филмови кои се пренесуваат и кај нас, а во кои Гоце Делчев е представен како бугарин, Османи посочи дека Министерството не е регулатор на програмите на кабловските телевизии. Во однос на БНТ, ние не сме регулатор, како Министерство за надворешни работи, не можеме да се мешаме, да се разбира во програмската во програмските определби на самите телевизии. Мислам дека целта на прикажувањето на телевизиите овде и таму е за да се видат различните погледи, меѓутоа доколку има такви содржини кои што може да бидат против политиките на регулаторот во оваа држава, мислам дека треба да се види регулаторот тоа да го направи, бидејќи Министерството за надворешни работи навистина ниту нема можност да ги следи 24 часа телевизи, странските телевизии. Реципрочниот договор за емитување на бугарска телевизија на нашите кабелски оператори и македонската радиотелевизија на бугарските, како прашање ќе се разговара и на состанокот на четвртата работна група за образование и култура, која на 17-ти се очекува да одржи состанок, најави Османи, а по 20 февруари експертите од Министерствата за надворешни работи на двете земји во Скопје повторно ќе се сретнат.